Емил Стојков од Штип е редовен на сите театарски претстави на Штипскиот народен театар и имаше среќа да ја купи 10.000-та карта и да освои награда. Редовен сум на претставите и сум среќен добитник на оваа ВИП картичка за 2017 година за сите претстави кои ќе се одржат у театарот и Дома на културата. Со ова, Штипскиот народен театар станува првата институција во државата која воведува награди за театарската публика. Слично, ваучери како оној на Стојков ќе се доделуваат секој месец. Секој илјадити посетител ќе добива за наредниот месец бесплатен влез за настаните за идниот месец кој што следува. Потенцијални добитници на награди има многу, зашто Штип е со долга театарска историја и бројна публика. Публика негде до овој момент имаме околу 10.200. Негде во тие граници. Оваа година негде има околу, до сега, до овој момент, имаме четири премиери. До крајот на годината очекуваме уште една или две. Доделувањето на ваучери е уште една можност за зголемување на интересот за театарската уметност, но и за дополнително зголемување на публиката во салите.